Астрономската обсерваторија кај Старо Нагоричене Кумановско е локалитет кој е на ниво на трите најпознати светски обсерватории, рангирани од страна на НАСА. Иако во светот постојат дури 15, истражувањата кои траат повеќе од 15 години го потврдуваат нејзиниот приоритет од повеќе аспекти. Едно старо светилиште и за астрономска обсерваторија, нешто што докажува дека и во далечните времења на просторите на денешна Македонија живеел народ кој имал богата духовна култура, кој имал богати обреди, се работи на вистина за една обсерваторија која е можеби највеќе сочувана денеска во светот, односно дава највеќе податоци, дава податоци за движењето на сонцето, односно изгревите на сонцето, изгревите на месечината. Од таа обсерваторија се гледало и се гледала една звезда, Алдебаран. И сето тоа во споредба со други сочувани обсерватории е значи многу. Затоа и Американската вселенска агенција НАСА во 2005 година го прогласи Кокино за четврта по значење обсерваторија во светот. Астрономските ефекти на локалитетот Кокино се потврдуваат и денес со одредени календарски датуми на кои се изведувале големи верски обреди. Во врска со некои обреди кои ги изведувале праисториските жители на Кокино, таков еден обред се случувал на крајот на овој месец јули. Дури и ден денеска ми присуствуваме на локалитетот и го гледаме истиот ефект. Претпоставуваме дека е во врска со крајот на жетвата, дека се организирани тамо прослави во врска со крајот на жетвата. Ова светилиште, кое го опфаќа целиот бронзен период, годишно го посетуваат околу 20.000 туристи од цел свет, а за наесен еднодневна посета ќе организира и музејот Теракота, кој денес организираше едукативно предавање како увертира во она што виничаните можат да го видат во септември. На исто место.